Во Тетово евидентирани се 12 нови случаи со COVID-19, од кои 2 се нови кластери. Според Наим Скендери од Центарот за јавно здравје, повеќето од случаите се од средна возраст и постари, но има и помлади. Поголемиот дел од заразените имаат и други болести, но сепак има и асимптоматични. Нечитете не Тетово сме рефин, сутке ми димде трасте тарејата конфирмуараме COVID-19. Шумица претуре јан читетен е Тетовас, дрса растете цира јан крисишна комуна на Таарцес, де но пак расте на комуна на Боговина са дете Брвеница. Кластера 3, мунте логаритен 2, дрса расте тира јан расте контакти, при персонава те инфектувар ма пак. Кресишт доминон моша е месме да моша е фејр, ме тоа моша да биде жажда дијет. Пор расте ве тводит, капасе да расте при атуре че логаритан моша ре, при моша се дијет дери на низа. Ка диса претуре че јан ме смундје баш шочирува се, пор ка да та шум претуре че нукан смундје кронике, си дhe ka shumë pacient kove të fundit të cilat nuk kanë simptome, gjithësisht janë asimptomatik, por normalisht ka edhe për atyre që janë me simptome. Disa me pasqyrë klinike më të led, disa me pasqyrë klinike më të ranë. Во градот Тетово од вчера, кога почна полицискиот час до утрово, ниту еден граѓанин не го прекршил полицискиот час, велат од секторот за внатрешни работи. Но полицискиот час не важи за земјоделците. Тие работат на своите ниви, бидејќи пролета е време за садење на земјоделски култури. Вела дека нивната најголема мака е тоа што немаат каде да ги продаваат нивните производи. Се жалат дека добиваат дозвола само за едно лице да се грижи за 300 грла овци, а само еден човек не може тоа да го постигне. Веш по неперсон ке ми лие, сапен пер машон. Тоен мун те бојш вет, се на кемиен ден. Кур мишим, кур ишин ден фуш, тоа ише ни персон мун те боја нјен 300 сопа, па иќе га вукат лич 300 сопа, ни персон не двајата провоје вет, а мун и рује 300 сопа, а неок. Не чам бајд на ту пунао, се дима да шетен курбонат, джи ги ми мбајал тоа нука дима да шетен, мун двај пуна, мам фун ти фугин. Кркуј се интересон, аз паре ја пштете, аз кужам. Па, пик пијќи оште. Баш и нук оште, нук оште трегуј и ли нук оште, ку пидјам шел, но и нет блокум, фактикист, блокум. А мун ди не апам, ма страфет ебен тепар, ма страфекан. Për në deta borë, netë më prodhimë në dvije, ajë produkt. Pasë e dimati që është, që të bëjë qeveria, ajë punetin është. До сега во градот Тетово и во околните општини има 258 заразени со COVID-19 и 26 жртви.